На Кафе Муабет секојдневно ги собира роднокрајните автори и љубителите на пишаниот збор Малата библиотека во Пехчево. Библиотеката Кочо Рацин е центарот на културните збиднувања во оваа мала општина, каде годишно се организираат десетина промоции и литературни читања, како и културни настани. Велам најмала и по број на вработени и по квадратура, но ова библиотека е една културна установа која претставува едно пријатно катче за читање, за дружење и за релаксација. Оваа библиотека постои, има податоци, значи, дека постои од 1924 година, ако можете да видите, под името Читалница Пехчевска матица. Библиотеката постои скоро еден век, а двете вработени гордо ја чуваат историјата на библиотеката и нејзината оставштина, но се трудат новите дела од роднокрајните автори да добијат гласност. Едно катче, каде можеме да се најдеме, да си позборуваме, да си најдеме сродна душа, да напишеме песни за нив. Мислам, со тоа сѐ речено. Сега втора промоција ќе имам во март, „Сенка на Галебовата карпа“. Роднокрајните автори овде ја добиваат најголемата поддршка за своите дела, а Пехчевци со трпение ја очекуваат секоја промоција. Книгата ја напиша Јован Тасевски. Тој е наш писател тука од Пехчево. Како да ви кажам, он е извонреден писател и во разговор бараше тема што да пишува, а контактираме ние со него често и вика: „Темата е до мене. Материјали имам многу.“ Собра и, не знам, за два-три месеца испадна книгата. Овие промоции, овие културни настани значат толку многу колку што не може ни да замислите. Значи, Пехчево е едно мало градче во кое што многу ретко се спомнува зборот култура. Но во оваа мала библиотека се следи и вкусот на читателите. Досега се зачленети 300 читатели. Се трудиме да ги донесеме најновите, како најчитани во моментов ни се авторите Исидора Биелица, Јелена Бачич Алимпич, трилогијата Милениум, Даниела Стил ни е секогаш застапена тука. Инаку неуморните вработени за овој месец подготвуваат промоција на новото дело на авторката од Пехчево Драгица Лазаревска, романот „Антологија на болката“, испишувајќи ја новата страница на едновековната традиција на Пехчевската библиотека.